Да не ме разберат некој погрешно. Да, се знае кои се женски, кои се машки работи, но многу знам да помагам, еве, она е надвор, но и ќе се сложи кон тоа, дека знам да помагам многу во работните обврски. Не правам ручеци, правам, во овие 15 години може имам направено 10 пати преку сила некој ручек. За чистење, за такви работи, знаеш како, не секогаш, тоа го препуштам на сопругата, помагам, пак ќе речем по четврти пат, дека помагам и помагам и помагам. Ете, немојте да ме осудувате дека не помагам. Помагам. Е, сега, види, не знам да пуштам машина за алишта. Никад не знам тоа да го пуштам. Или имам пуштено два-три пати, ќе ми се јави, сврти го тоа таму, стисни го ова, стисни го, толку, толку. Чао, пријатно. Ни пак машина за садови. Ја појма немам од тоа. Никогаш не сум миел садови. Ми е малце, не знам што, ај сега. Така да, сепак тоа го оставам тие обврски на мојата сопруга, која што си ги прави многу добро.